Жителите на кумановското село Пчиња денеска со поплаки дека и по неколку месеци од последната блокада на краста и постигнатиот договор со надлежните дека ќе бидат исполнети одредени барања, ништо не е исполнето. Дел од барањата на местното население се да се постави видеонадзор, да се обезбеди доводна хидрантска мрежа, осветлување на краста, моменталната локација да не биде претоварна станица за регионална депонија, да се преземат санитарно-хигиенски и ветеринарни мерки за спречување на размножување на инсекти и стаорци и останати барања. Последната блокада која што е направена на депонијата краста и со договорот што го направивме со градоначалникот и со раководните лица на Чистота и зеленило, од тие точки нема реализирано ни една точка. Неколку дена гори депонијата краста повторно. Би сакал да ги замолам градоначалникот и раководните лица на Чистота и зеленило во најкраток рок да ги реализираат точките. Иако се договоривме да се формира група во која што ќе се реализираат овие точки, таа група како што е формирана не ни функционира. Затоа, да не ступат во блокада граѓаните на Пчиња, жителите на Пчиња и на Студена бара и Бакав, ако во рок од месец дена не се реализираат овие точки, ние пак ја блокираме депонијата краста. Најбитни се за да се постави вода, за да не се пали депонијата, да се загради депонијата и има уште многу точки што ги имаме договорено. Од тие точки нема ништо реализирано. Тотално три дена како гори депонијата, работат на гаснење на пожарот, тоа е факт, али ние сме стварно револтирани што не е реализирано, еве, 8 месеци ништо од тоа што е договорено.